Со свечена церемонија, коњаници и панахида одбележана 100-годишнината од загинувањето на еден од најголемите борци, Тодор Александров. На неговата 100-годишнина од смртта, по иницијатива на Патриотското здружение „Мише Развигоров“ и со одлука на Советот, во Штипско Ново Село е поставен споменикот на Тодор Александров, кој што ќе го продолжува неговото дело, вели градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов. По иницијатива на Патриотското здружение „Мише Развигоров“ и со одлука на Совет, на 100-годишнината од убиството на Тодор Александров во неговото родно Ново Село е поставен овој спомен, оваа спомен обележје, кое што го продолжува неговото дело. Доколку, а сум сигурен дека целта на убиството пред 100 години е била да згасне идејата за независна суверена Македонија, после 100 години го продолжуваме делото на Тодор Александров со поставување на оваа спомен обележје, но идејата за Македонија. Нека му е вечна славата и борбата за Македонија нека продолжи. Пандов додава дека Тодор Александров е еден од најголемите Македонци. Тој вели дека по Гоце Делчев или рамо до рамо до него е и Тодор Александров. Еден од најголемите Македонци. А ја секогаш кажувам дека после Гоце Делчев или рамо до рамо со големиот Гоце Делчев е Тодор Александров. На 100-годишнината од неговото погибије добива споменик тука во Ново Село. Срамота е што досега не сме, како Македонци, не сме го направиле ова, но ете, повторно благодарност до градоначалникот Иван Јорданов што сега го имаме Тодор Александров тука во Ново Село, местото на неговото раѓање. Александар Пандов додава дека доколку не би постоел Тодор Александров и таквите борци како него, ние не би се нарекувале Република Македонија, затоа што ние како Македонци да бидеме горди и сегашните и идните генерации да ги учиме дека треба да се гордеат со нивните дела. Денес сме собрани овде да му отдадеме почит на еден од најголемите Македонци, еден од најголемите водачи на историското ВМРО, Тодор Александров. Тој е човек кој што, кога сите мислеле дека македонската идеја е умрена, успева да го возобнови македонското прашање и кога сите мислеле дека Македонија треба да биде управувана од други, тој изјавува дека Македонија е само на Македонците и не може да биде управувана ниту од Срби, ниту од Бугари, ниту од Грци. Исто така денес обележуваме и 30 години од поставување на спомен обележјето на Тодор Александров во Штипското Ново Село, но и за таа чест и за тој повод денес во организација на Здружението на граѓани „Мише Развигоров“ се поставува и споменик на Тодор Александров во Штипско Ново Село. Игор Ефтимов по завршувањето на панахидата во Штипско Ново Село истакна дека Тодор Александров е човекот кој успева да го обнови македонското прашање, кога сите мислеле дека Македонија треба да биде управувана од други.